Молитва кон светиот Серафим Саровски за оние кои имаат ишиас и болки во појасот. О пречуден Оче Серафиме, преславен Саровски чудотворче, брзо послушен помошнику на сите кои прибегнуваат кон тебе. За време на твојот земен живот, никој од кај тебе неутешен и нажален не отиде. На сите во наслада им беше гледањето на твојот лик и благопријатен гласот на твоите зборови. Во тебе и изобилен дар на исцелување, дар на видение и дар на утеха се појави. И кога Бог те повика од земните маки кон небесното упокојување, твојата љубов кон нас и тогаш не престана. И невозможно е да се изброја твоите чудеса, кои се размножуваат како звездите небесни, зашто по сите краишта на земјата, на сите Божји луѓе им се јавуваш и им даруваш исцеление. Затоа и ние те повикуваме, опретивок и кроток Божји угодниче, храбар Божји молитвенику, не го отфрлај никој од нас кој те повикува. Вознеси ја пред Господ на силите, се можната твоја молитва, да ни подари се што е за наше добро во овој живот, се што е корисно кон душевното спасение, да не зачува од паѓањето во гревови и да не научи кон вистинско покаяние, да без пречки да влеземе во вечното небесно царство, каде што ти сега се наоѓаш во незалезна слава, па таму со сите светији да ја воспеваме живоначалната тројца во сите векови. Амин.